Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Владата, предводена од СДСМ и коалицијата, работи во интерес на граѓаните. Обезбедуваме квалитетно и европско здравство за сите. Во клиничка болница во Битола е пуштен во употреба новиот дигитален мамограф, обезбеден преку проектот од ИПА програмата за меѓугранична соработка Грција, Северна Македонија, 2014-2020 година. Новиот дигитален мамограф е достапен за бесплатни, превентивни мамографски прегледи за сите жени во Битолскиот регион, вклучувајќи ги и пациентките од тешко пристапните подрачја. Набавена е иновативна биолошка терапија која претставува нов пристап во третманот на онколошките заболувања, а што е уште една значајна придобивка за пациентите заболени од рак, вклучително и пациентките заболени од рак на дојка. Сите жени на кои што им е потребна терапија после операција или без операција на рак на дојка, одсега се покриени со целата терапија која што им е потребна. Во овој регион ќе се спроведе и скрининг на 200 пациентки во вид на мамографски прегледи и гинеколошки пап тестови. Со организиран превоз ќе се носат пациентките од Новаци, Претор, Грнчари и Меджитлија во болницата за овие прегледи. Овозможуваме подобри здравствени услуги. На прав пат сме.